изминатата 2016 година ќе биде запаметена за општина Конче, бидејќи во самата општина се реализирани повеќе проекти. Вкупната вредност на реализирани проекти во општина Конче изнесува 2 милиона евра, и тоа во сите области земено од патна, и тоа најмногу имаше инвестирано во патна инфраструктура, во канализациони системи, потоа во образование и во изработка на урбанистички планови. Од патната инфраструктура можам слободно да кажам како градоначалник дека сум задоволен од големиот проект кој што се реализира, тоа е рехабилитација на патот од раскрсница Ракитец, село Долни Липовиќ во должина од 6,5 километри, кои што средства беа обезбедени преку Европската унија врз основа на поднесена апликација од страна на општината. Исто така, таков голем, еден од таквите големи проекти кој што беше реализиран во 2016 година, тоа е фекалната канализација, изградбата на фекалната канализација во село Ломница, во должина од 5,5 километри и чиј што вредност е 260.000 евра. Со тоа, можам да кажам, овие големи капитални проекти се навистина го подобрија животот не само на овие населени, не само на населеното место Лубница, туку и со патната инфраструктура и населените места Ракитец, Долни Липовиќ и другите населени места. Покрај овие проекти се реализирани и уште многу други такви проекти, така што од патната инфраструктура во 2016 година се асфалтирани 13 улици во повеќе населени места, со тоа се подобри животот на жителите во овие населени места. Беа реализирани, беа асфалтирани улици во Конче, Долни Липовиќ, Ракитец, Дедино и Габревци. Исто така беше изграден и мостот на Габрешка река, кој што беше урнат пред неколку години од силното невреме кое што ја зафати општината. Покрај оваа беа изградени уште четири цевести пропусти на четири мали реки. Покрај овие проекти, исто така беа реконструирани и два културни дома, и тоа културниот дом во населено место Ракитец и културниот дом во населено место Дедино. Покрај сите овие проекти, исто така беше инвестирано и во подобрување на водоводната мрежа во населените места Конче и Долни Липовиќ. Сите овие проекти немаше да бидат реализирани доколку за овие проекти не се погрижеше Владата на Република Македонија преку нивните министерства, преку Министерството за финансии, транспорт и врски, Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој, Бирото за регионален развој и прекограничната соработка, проекти кои што беа реализирани преку гранична соработка и нормално буџетот на општината Конче. Во 2017 година исто така општината обезбеди средства приближно околу 2 милиона евра, со кои што ќе бидат реализирани уште многу проекти. Меѓу кои позначајни би ги споменал, тоа е изградбата на спортската сала во село Конче, еден од покапиталните инвестиции со вредност од 450.000 евра. Исто така, ќе се инвестира и во туризмот, тоа е за развој на туризмот на општина Конче, покрај езерото Мантово ќе бидат, се обезбедени 170.000 евра. Исто така, ќе биде инвестирано и во патната инфраструктура, тоа се изградба на локален пат, односно до изградба на локалниот пат Лубница Скоруша и изградба на локалниот пат Гарван Пипирево. Покрај тоа ќе бидат инвестирано во локалните патишта, ќе бидат тампонирани локалниот пат Габревци Долни Радеш и локалниот пат Гарван Загорци. Покрај ова се предвидени и изградба на повеќе улици, и тоа улици во Конче, во Лубница, Габревци, Дедино, Ракитец, Долни и Горни Липовиќ. Со тоа ќе ја подобриме инфраструктурата во сите овие населени места. Покрај овие проекти исто така се работи на изработка на урбанистички планови за населените места Ракитец, Дедино, Габревци и Лубница. се работи и на изработка на локална планска документација за изработка на индустриска зона на раскрсница Лакавица. Покрај овие проекти, исто така се предвидени и изградба на спортски терени, и тоа изградба на повеќенаменско игралиште во село Габревци и изградба на повеќенаменско игралиште во населено место Ракитец. Исто така ќе биде и реконструирано и повеќенаменското игралиште во село Конче. Покрај овие проекти исто така се предвидени и обезбедени средства и за реализација уште и на проектот изградба на речно корито во Долни Липовиќ, кои што средства се обезбедени преку Светската банка. Исто така во склоп на овие средства од Светската банка ќе се реализира уште еден таков проект, тоа е изградбата на плоштадот во Конче, во централното подрачје, каде што е и седиштето на општината. Со реализација на сите овие проекти ќе се подобри животот на жителите во општина Конче. Јас како градоначалник и понатаму ќе се потрудам да реализираме што повеќе проекти со цел за да го подобриме животот во оваа рурална средина и да ја направиме убаво место за живеење.